Нови тротоарски површини, нов асфалтен слој и паркинг места ќе добијат жителите на улицата Васил Доганџиски во општина Штип. По честата реакција од жителите на оваа улица, во следниот период и овој дел од градот ќе биде реконструиран. Градоначалникот Иван Јорданов истакна дека најпрво ќе се уредуваат тротоарските површини, а веднаш потоа ќе се постави асфалтен слој на дел од улицата, како и поклучување на атмосферскиот канал, со цел граѓаните добијат повеќе паркинг позиции. Посочува дека повеќе од 1 милион денари од буџетот на општината се одвоени за тротоарските површини и еден за асфалтирањето, како и поклучувањето. Почитувани медиуми, се наоѓаме на улицата Васил Доганџиски. Досега често имавме реакција од жителите на оваа улица заради небезбедноста на пешаците, на минувачите на истата оваа улица и неуредените тротоарски површини. Започнуваме во неколку фази со решавање на овој проблем. Најпрво ќе се обидеме да ги истретираме тротоарските површини и во овој момент се започнати активностите за уредување на тротоарските површини, со што повеќе од 1 милион денари од буџетот на општина Штип, од парите на граѓаните ќе бидат потрошени за уредување на тротоарските површини кои што никогаш досега не биле предвидени и истретирани. По завршувањето на оваа фаза предвидено е исто така нешто повеќе од 1 милион денари за асфалтирање на поголем дел од улицата Васил Доганџиски, која што за јавноста се наоѓа веднаш позади основното училиште Ванчо Праке, а во трета фаза е предвидено поплочување на еден дел од атмосферскиот канал со цел обезбедување на повеќе паркинг места за местното население кое што живее овде. Со овие фази кои се дел од програмата за уредување на градежното земјиште, ќе се овозможи поголема безбедност за пешаците, додава Јорданов. Сите овие фази на активности кои што се предвидени во рамки на програмата за уредување на градежно земјиште се надеваме дека ќе обезбедат поголема безбедност на пешаците, но исто така и повеќе паркинг места за жителите кои што живеат на оваа улица, која што е практично коловозната лента искористена и место за паркирање, но и просторот каде што се протега тротоарската површина, со оглед на тоа што досега никогаш не бил уреден, се користи за паркирање. Со превземаните активности, верувам дека пешаците ќе имаат поголема безбедност, ослободена тротоарска површина, а сопствениците на возила дека ќе имаат соодветен простор за паркирање. Со ваквите новитети, граѓаните на овој дел од градот не само што ќе добијат повеќе паркинг места, тие ќе имаат и поголема безбедност движејќи се по тротоарските површини.